Ситуацијата со правата на работниците е многу лоша и затоа 1 мај може да се прославува единствено само преку протест. Оваа година прв пат во два града во Македонија се протестира, во Скопје и во Куманово. Прв пат синдикати се приклучуваат кон протест на 1 мај и прв пат нема само да го искажуваме својот револт, туку на владата ќе испорачаме барања. Барања поврзани со минималната плата, со уставно загарантираното право на штрајк и уставно загарантираното право на синдикално организирање. Здравко, најголемото синдикално јадро недостасува овде ССМ. Каков е ставот по однос на тоа прашање? Сите синдикати во Македонија беа информирани дека денес во 12 часот ќе се одржи протест. Некои од нив решија воопшто ништо да не преземат, некои од нив решија да излезат со символични акции. Граѓаните се вистинските судии, кој е вистинскиот начин на одбележување на 1 мај оваа година и претходните години и идните години. Додека се кршат работнички права, додека се намалуваат работнички права, додека се расти сиромаштијата, додека расти класните разлики во оваа земја, единствен правилен начин на одбележување на 1 мај е протест.